Денеска се организира конференција за механизмот финансиски факторинг, кој што во нашата држава не е доволно искористен, тој има потенцијал да се искористи повеќе. Факторингот е блиску поврзан со ликвидноста на компаниите, значи тоа е еден механизам како компаниите може да ја искористат својата ликвидност, односно подобрат својата ликвидност, а при тоа да го искористат механизмот на факторинг. Практично најсликовито објаснето е да финансиска институција која се занимава со факторинг ја плати сумата која што на некоја компанија ја должи некоја друга компанија, односно да го откупи нејзиниот долг и при тоа, значи, да компанијата која што очекува прилив од некоја друга компанија, средствата ги добие веднаш, а факторинг компанијата очекува да ги добие покасно. Нормално тоа има одреден трошок, кој што, доколку компанијата има потреба од ликвидни средства, би требало да може да го поднесе и да го плати. Мислам дека овој механизам во нашата држава не е развиен, пред се заради недоволната информираност, а и немањето на компании кои што ја нудат таквата услуга.